Добро вечер на сите слушатели и гледачи на ТВ канал ВИС во Струмица. Еве, после многу години, односно за прв пат, претпоставувам, од Луи, од насоката за традиционална музика и игра, со наслов „Од умот се подизгубив за едно лично“, ќе настапат 30 ученици од прва до четврта година од Државниот музичко-балетски училишен центар „Илија Николовски Луи“ од Скопје. Како надополнување на темата, има сценско учество и на актерот Владо Дојчиновски, кој е во потрага по својата љубена, барајќи ја низ песните, ората, соборите и така натаму. Концертот патува низ пределите во Македонија од Мијачијата и ненадминатата песна „Ој, овчарче“, потоа низ пределите Полок, Охридско, Преспа, Битолско поле, после од градските чалгиџиски песни и ора, ќе прошета и на собор во Овче поле со хумористичкото „Заечко оро“ и шегобините песни „Зајко кукурајко“ и „Шарена гајда“. Потоа својата љубов ќе ја бара во скопскиот и кумановскиот предел како финален дел од концертот и она што ни е посебно драго е имплементирањето на сите ученици, има и ученици со посебни потреби, што е исклучително од голема важност за нашиот воспитно-образовен систем и општеството, нели, за инклузијата. Потоа има дел од останатите песни хумористични ќе бидат од Овче поле отпеани. Концертот ќе трае отприлика 60 минути, започнува во 19:30 часот. И така, мислам дека ќе биде многу интересно. Координатор на ова идејно решение за репертоарот е на наставникот Благица Илич. Вокалната подготовка е на нашата Вера Милошевска Јосифовска, позната од Лубојна, и Гордана Тасева, инструменталната подготовка на Тимко Чичаковски и Стојанче Костов, Роберт Ангелевски, Христијан Николовски и Оливер Настовски. Ете, тоа е таа екипа што утре во 7:30 часот ќе настапат на концертот со наслов „Од умот се подизгубив во едно лично“. Ви благодариме многу. Се надевам дека оваа најава ќе биде доволна причина за струмичани да дојдат и да ја видат вашата музичка представа, би рекла. Да, ќе биде прекрасно. Се надевам, Домот на култура ќе биде полн. Ги поканувам сите љубители на традиционалната песна, игра, фолклор, да бидат заедно со нас утре во Домот на културата, уште еднаш со почеток во 7:30 часот, ќе настапат учениците од Државно музичко-балетскиот училишен центар „Илија Николовски Луи“. Ви благодарам многу.